две секунди. Немој да се плашите, опуштете се, добро иде и добро исто. Окей. Добро, само два збора. Добре дојдовте на Факултетот за драмски уметности. Ке гледате испит по сценски говор. Ова е прв семестар, прва година. Значи, тоа е прв нивен настап и испит пред публика. Би ве замолил да ги слушате со внимание, да ги исклучите телефоните, ти има трема, но тука сме сите, нели, да им помогнеме да пораснат во театарот. И како што викаме во наша антика, со Господ напред, лесна и плодна стена. Одиме! Мајка при мене, мајка му вели говори, Којколе, сину милото, скоро сину да дојдеш, че ки ни тъга да падне. Којко го сестре китке кичеха, на Којко велет говорет. Којколе, братче милото, скоро братко да дојдеш, че ки ни тъга да падне. Снахе му колах месеха, на Којко велет говорет. Којколе, братче милото, скоро, братко, да дојдеш, да не тига да падне. Којко го брати коњо седлеха, на Којко велет говорет. Којколе, братче милото, скоро, братко, да дојдеш, че ки ни тъга да падне. Стана си Којко, отиде. На добар ден, велик ден, на подобар Ѓурѓов ден. Момите хоро играха, како видоха на Којко, песната си заборавиха. Момчета камен фрлаха, как го видоха на Којко камена си заборавиха. Старци вино пиеха, чашата си заборавиха и Којко е душа дадело. Едва е душа проговори. Тетоле, тето милинка, на мајка хабер да чиниш, на сестри хабер да пуснеш, на снахи хабер да пуснеш, на брати хабер да пуснеш, да не ги тъга да падне. Люда им хабер да чиниш. Сестроле, сестро милинка, Којко сме го женили? За црноземка девојка, за билолика велика, да не ти тъга да падне. Оре, сипано, те гиди назлам султана. Нашетала се и сипана на валовишка чарши. Кој как ми те видеха, сички на ноге станах. Сички на ръке те зех. Едно ми врашко копилче и то ми те видал. На ноге не е станало, на ръки не те јузало. Морета ти вели говори. Сипано, дегиди назлам султана. Јала ми вам пова, крај мој во десно поле. Јазик да те тебе сошија, доши кусане папуци и долгусане терлици. Ти да ги носиш, сипано, јас да те гледам, сипано. Ти да ме мени сошиеш две арнаутске кошуле, без ножици да ги скроиш. Без игла да ги сошиеш, јас да ги носам сипано, ти да ме мене да гледаш. Леле бојо, бела бојо, бела бојо, вада копа, јода мами, цвети вади, там дек копа, там дек мами, там ка дремка нападнала, погледнала, подзаспала, покрила си лицето стенка бела махрама. Те помина лудо младо, стои лудата се чуди,
Или мома да разбуди, или лице да целива. Да се мома не разбуди. На Богом се верно моли. Јој ти, Боже, мили Боже, ја подони тихим ветер и зароси дребна рос, да наросиш моминото. Моминото бело лице. Белки мома ќе разбуди. Де подони тихим ветер и зароси дребна рос, те нароси моминото. Моминото бело лице. Пригрна ја. Целива ја. Тогај мома, разбуди се. Ракито, тенка Селбио, што ашик стана за тебе, дур да си стана со тебе. Јуначе луда гидио, чумке си ашик за мене, камо ти тоите чифлици? Алино, фидан градино, продадо чифлиците њу да си стана со тебе. Јуначе луда гидио, чумке си ашик за мене, камо ти коња хранена? Алино, фидан градино, продадо коња хранена, њу да те земе на тебе. Алино, фидан градино, што ашик стана за тебе. Јуначе луда гидио, чумке си ашик за мене, камо ти пушка бојлија? Алино, фидан градино, продадо пушка за тебе, дур да се стана со тебе. Алино, фидан градино, што ашик стана за тебе. Јуначе луда гидио, чумке си ашик за мене, камо ти чифту пиштолји? Алино, фидан градино, продадо чифту пиштолји, њу да си стана со тебе. Алино, фидан градино, што ашик стана за тебе, дур да си стана со тебе. Јуначе луда гидио, чумке си ашик за мене, камо ти чифту паласки? Алино, фидан градино, продадо чифту паласки, њу да си стана со тебе. Лете, лета је ребица. Налетала је на орачо, таму вели и говори. Јој, орачо, сам стопана, разри бразна, скри ми мене, ќе ме гонат врли турци, врли турци, харамија. Разре бразна скрина неја. Не са били врли турци харамија. Јо са били сватовите, сватовите за невеста. Не е бил тој орачо сам стопано. Јо е бил сам си зето за невеста, ке да иде да го земе. Јо зеха га, врнаха си. Отидоха до сред пото, до сред пото сред гората. Потерала е студна јода. Јој ти, зето сам стопано, ја дајте ми студна јода, че ке душа да излезе. Ја зето си зборува, јеребицо, прво љубе. Дека е јода ке да најде, да донеса студна јода до сред пото сред гората. И мома е душа дала. Два каргуја, два брата што високо летаха, надалеку гледаха. Крилијата им врзане с два зелени гајтане, с три црвене ремене. Сам си карго проговори. Јој ти, куме калитате, ја отпусни ми крилијата, јас да помина оданут. Јас да видам што јуба. Тенко ли е, високо, бело ли е, румено, оште да е црно око. Та му пусна крилијата да помина оданут. Ка се виде прво јубе, тенко, та високо, бело, та румено, оште црно око. Сам си карго проговори. Јој ти, куме калитате, хајде да ни венчате. Ју зеха да ги венчуват, дека ги венчуваха. Попови се унимели, дјакови ослепели. Сам си карго одговори. Јој ти, Боже, мили Боже, дале сестре или братучетка, што попови унимеха, што дјакови ослепеха. Сам си Господ проговори. Илем плива по море, рогови му се витни. На рогови пригове, на пригове проскефал, на проскефал, дивојка! Оттам нижеше бел бисер на две игли сребрене, на три конце смилеве. Оттам помина јуначе, јуначе луда гидија, таја пијана бекрија сускрши иглите сускина и концето истури и бел бисер. Цикна мома заплака, ој леле Боже до Бога, истуриха ми бисеро, скинаха ми иглите, скинаха ми концето. Там јуначе проговори. Мълчи! Мълчи, дивојко! Двата ке го спереме, двата ке го нижеме.
Ѓурѓија моме хубава. Море не си чула разбрала? Панагир ми се береше на Светагора монастир. Сички се чули отишли, Ѓурѓија ја чула тера да иде. Мајка и вели говори. Ѓурѓија моме хубава, та мока има делија, та ја пија на бекрија сосила моме целива. Ѓурѓија мајка не слуша, стана Ѓурѓија отиде. Кога га е видел делија, мрата и вели говори. Ѓурѓија моме хубава, јала ми вамо повамо крај моето десно колено. Со справа ръка пригрна, со слева ръка го убоде. Сипна панагир да бега, че е станало крмнина. Ѓурѓија вели говори, брз стој панагир, не бегај, сама е Ѓурѓија крмнина чинила, сама ќе глоба да плати. Залюбили се до две милуди, љубили се до мрам лого до три години. Никој не ги разнае. Разнаја ги кучка маштеја, тој отишла со луноградата си и купила за две отрова. Момчето го отрука ди пладнина, момата го отрука ди киндија. Момчето го зариха пред црквата, момата ја зариха за црквата. Момчето си никна висок кипариш, момата си никна црна череш. Па си стана корен со скорен, корен со скорен, врши со зврши. Кај каскундисала кучка маштеја, та си ја јузела остра балтија, та си отсече висок кипариш и си отсече црна череша. Па ги стъкнала на два вогена, си стана воген со звоген, воген со звоген, пламен. Ебре Димо, кара Димо, кара Димо вино пие и љута бела ракија, пиле и не се оби. Вих на конја јудинска, помина мостове јудински, на мосто срете кара Димо, стара јуда самовила. Та му вели и говори, варај Димо, кара Димо, јас ќе те нешто да питам. Право, верно да ми кажеш. Питај, стара јудо, ако знае, ќе ти кажа, ако не знам, што ќе кажа. Варај, Димо, кара, Димо, колко си мајка расплакал, колко си села запалил. Варај, јудо, самовил, никак сам село не запалил. Една са мајка изгорел. Едно си синче имаш, ем го фати, ем закла. Татко му кладо фурна да пали. Да пали, киди да свири. Мајка му кладо да пее. Искара го гиди од фурната. Ем го кладо гиди да јадат. Да јадат, гиди да пеат. Тие неке да го јадат. Ја јази зуби им крцна. Крцна гиди проклена. Ајде со здравје, Димо, да си отимаш. Кини сал, јунак. Кини салзара на село да иде. Белке ке срете дивојка. Тој не срете дивојка, ју си срете невеста. Невеста млада, хубава, тај вели говори. Невесто млада, хубава, искам нешто да те питам право, верно да ми кажеш. Јуначе луда гидио. Ак знаем, ке ти кажем, ак не знае што ке каже. Ури невесто млада, хубава, имате ли моми хубави карагиузли невести? Јуначе луда гидио, имахме моми хубави карагиузли невести, море, скоро их чумата е било, тај момите сомел, тај моме невести лју е една останала. Золва ми кадун божан, и теја ванка не излева, да га види јасно слънце, и темната ја облачина, и јасната месечина. Ја тој вели говори, невесто млада хубава, дал можеш да го излажеш да излезе ванка, да га види јасно слънце, и темната ја облачина и јасната месечина. Голем дар ке ти дарувам. За 200 бела махрама, за 300 злато на неа. Оддалек иде и вика. Золва ми кадун божена, мајка и тејко доходат, сиви галеби доневат бела пшеница хранени со сројно вино поени. Излегла е божена на двор, не е било мајка и ју е било лудо младо. Открале га божена. Што га имаш, мома, таја снага? Имам га, немам га, лудо, за црната земја. Црната земја, моме, сполај не ти вели. Дај го на мене сполај да ти речам. Зашто га имаш, моме, това бело лице? Имам га, немам га, лудо, за белата мухла. Белата мухла, моме, сполај не ти вели. Дај го на мене сполај да ти речам.
Zašto ga imaš mome tije crni oči? Imam gi, nemam gi, ludo, za ljutite zmiji. Ljutite zmiji mome spolajne tibelet. Da gi na mene spolaj da ti rečam. Zašto gi imaš mome tije tenki veški? Imam gi, nemam gi, ludo, za crnata zemlja. Crnata zemlja mome spolajne tibelet. Da gi na mene spolaj da ti rečam. Smiknala je kalinčica na dva pote na dva druma. Кој помине, се откине. Те помина примлад Стојан, как га фати од вршното, искарага од корено, наметна га врх коня, на врх коня од зад него, оддалек иде и вика. Излези, мале, излези, да видиш, мале, да видиш каква ти од мена јасно сам. На тебе каште сметене, на тебе дворе сметене. На башта, мале, на башта јода студена. На брати, мале, на брати риде везани, на сестри мале, на сестри коси плетени. На мене, мале, на мене прво љубене. Понизениот брат нека се фали со возвишеността своја, а богатиот со својата понизност, бидејќи тоа ќе помине како цветот трева. Оти сонцето огрева и со својата горештина ја исушува тревата, и цветот нејзин отпаѓа и убавината на нејзиниот изглед исчезнува. Така ќе овени богатиот во својот пат. Блажен е оној човек кој поднесува искушение. Бидејќи откако ќе биде испитан, ќе добие венец на животот што Господ им го ветел на оние кои го сакаат. Ниеден кога во искушение да не вели Бог ме искушава, и он никого не искушува, но секого го искушува неговата поход, која го влече и мами. Потоа походта, откако ќе се зачне, раѓа гнев, а гревот извршен, раѓа смрт. Не заблудувајте се, браќа мои возлюбени. Секој добар дар, секој совршен подарок иде од озгора. Тоа ја од Отецот на светлината, во кого нема промени ни сенка од измена. Од тој не роди по своја волја, преку Словото на вистината, за да бидеме почетот на неговите созданија. И така, мои возлюбени браки, секој човек нека биде брз во слушањето, а спор во зборувањето и бавен на гнев. Бидејќи човечкиот гнев не ја извршува Божјата правда. Затоа, отфрлувајќи од себе си секаква нечистотина собрана злоба, со смиреност примете го наседеното слово, кое може да ги спаси душите ваши. Бидете извршители на словото, а не само слушатели, мамејки се сами себе. Оти кој го слуша словото, а не го извршува, тој прилега на човек кој го гледа собственото си лице во огледало. Ке се погледне, па ке се замине. И веднаш заборава како но кој ќе се заблабочи во совршениот закон на вистината и остане во него, тој бидејќи е незаборавлив слушател, туку извршител на делото ќе биде блажен од своето делување. Ако некој од вас мисли дека е благочестив, а не го обуздува јазикот свој, туку го мами срцето свое, неговата благочестивост е суетна, чиста и непорочна вера пред Бога и Отецот е оваа. Да пригледуваш сираци и вдовици во маките нивни и да се пазиш да останеш неосквернет од светот. Вистинската вера не гледа на тоа кој е и што и се покажува во делата. Браќа мои, држете ја верата во Исуса Христа, нашиот Господ на славата, и не гледајте на тоа кој е и што. Ако во собрание ваше влезе човек со златен прстен и светли алишта, а влезе и сиромашен со проста облека, па погледнете на облечениот во светли алишта и му речете: ти седни овде убаво. А на сиромашниот му речете: ти стој таму, или седни овде при подножијето мое. И не размисливте добро, туку станавте судии на лоши помисли. Послушајте, возлюбени браќа мои, не ги избира ли Бог сиромашните да бидат богати во верата
и наследници на царството ветено од него на оние кои го сакаат. А вие го посрамотивте сиромавиот. Не се ли тоа богатите што ве мачат и влечат по судови? Не го хулат ли вашето добро име со кое сте се нарекли? Ако пак го извршувате царскиот закон, според писмото, возлюби го ближниот како самиот себе. Добро правите. Но ако гледате на лице, грев правите. И законот ви изобличува како престапници. Оти оној кој го пази целиот закон, а сгреши само во едно, виновен ќе биде за се. Зашто оној кој рекол, не прави прелјуба, рекол и не убивај. Па затоа, ако не вршиш прелјуба, а убиеш, ти ќе станеш престапник на законот. Зборувајте и постапувајте како оние што ќе бидат судени според законот на слободата. Оти судот ќе биде безмилостен спрема оној кој не покажал милост. Милоста во судот се пофалува. Каква е ползата, браќа мои, ако некој од вас рече дека има вера, а дела нема? Може ли верата да го спаси? Ако некој брат или сестра се голи и нема што да јадат, пете некој од вас им рече, одете си со мир, згрејте си и наситете се, а не им даде она што им е потребно за телото. Каква е ползата? И така, верата без дела е мртва. Но ете некој од вас ги рече, ти имаш вера, а јас имам дела. Покажи ми ја верата своја од твоите дела, а јас ќе ти ја покажам верата моја од моите дела. Ти веруваш дека Бог е еден, добро правиш, но и бесовите веруваат, а треперат. Не сакаш ли да разбереш о суетни човеку дека верата без дела е мртва? Нели со дела се оправда Аврам, нашиот татко, кога пред жртвеникот го положи синот свој Исака? Гледаш ли дека верата им помогна на делата негови? И дека преку делата верата стана совршена? И се изврши писмото кое вели. Му поверува Авраам на Бога и тоа му се прими како оправдание. Тој се нарече пријател Божи. Гледате ли дека човекот се оправдува со дела, а не само со вера? А така не се оправдали со дела и блудницата Раав, откако ги прими изведувачите и ги изведе по друг пат? Оти како што е телото без дух мртво, така и верата без дела е мртва. Не барајте, браќа мои, мнозина да станувате учители, знајќи дека поголемо осудување ќе добиеме. Оти сите ние многу грешиме, но оној кој во зборови не греши, тоа е совршен човек силен да го обузда и целото тело. Ете, и на конјите им клава музда, за да ни се покоруваат и да управуваме со целото нивно тело. Па ете, и лагите, иако се толку големи и силно гонети од бурни ветрови, со мала крмничка се управуваат онаму каде што кормиларот сака. А јазикот е мал орган, а колку големи работи зборува. Ете, мал оган, а колку голема гора запалува. И јазикот е оган, свет полн со неправда. Јазикот се наоѓа во таква положба помеѓу нашите органи, што го сквернува нашето тело и го пали времето на нашиот живот, воспалувајќи се само од пеколот. Зошто сите зверови и птици, лазачи и риби, се скротуваат и припитомуваат од човечкиот род, а јазикот никој не може да го скроти? Тоа е немирно зло и полн со смртоносен отров. Со него го благословуваме Бога и Отецот. Со него ги колнеме луѓето создадени според подобието Божјо. Од истата уста излегуваат и благословот и клетвата. Не треба, браќа мои, тоа така да биде. А тече ли од еден ист извор и сладка и горчлива вода?
може ли, браќа мои, смоквата да раѓа маслинки? Или лозата смокви? Така, од еден исти извор, не може да тече солена и сладка вода. Кој од вас мудар и умен, нека ги покаже преку своето добро однесување, делата своји во кроткост и мудрост. Но ако во срцата своји имате горчлива завист и карање, не палете се и не лажете против истината. Тоа не е мудрост која доаѓа од озгорна, туку земна, душевна, бесовеска. Оти каде што има завист и карање, таму има неслога и се е лошо. А мудрост што доаѓа од озгорна е најнапред чиста, а потоа е мирна, кротка, покорна, полна со милост и добри плодови. Плодот пак, во правдата, во мир се сее од миротворците. Пожелувате и немате, убивате и завидувате, се препирате и војувате, а немате бидејќи не молите. Просите, а не добивате, оти зло барате, за да го трошите по вашите похоти. Прелюбодејци и прелюбодејки, заборавате ли дека пријателството од овој свет му е непријателство на Бога? Оти, оне што сака да му стане пријател на светот, му станува непријател на Бога. Или пак, мислите дека писмото напразно зборува, со ревност го љуби духот што го вселил во нас, а дава поголема благодат. Затоа е речено, Бог се противи на горделивите, а на смирените им дава благодат. Па затоа, покорете му се на Господа, а противете се на ѓаволот и тој ќе побегне од вас. Приближете се кон Бога и тој ќе се приближи кон вас. Исчистете ги рацете, грешници, поправете ги срцата ваши непостојани. Бидете натажени и плачете. И ридајте, смелот ваш нека се претвори во плач, а радоста во тага. Понизете се пред Господа и ќе ве подигне. Не нападјате се едни со други браќа, оти кој го нападја братот свој или го суди, тога што го напаѓа законот и го суди законот. А ако па го судиш законот, ти тогаш не си извршител на законот, туку суди. Еден е законодавецот и судијата кој може да спаси и погуби, а ти кој си што осудуваш друг? Слушайте сега вие кои велите денеска или утре ќе појдеме во оној град и таму ќе останеме една година, ќе тргуваме и ќе спечалиме. Вие кои не знаете што ќе стане утре, оди што е вашиот живот. Тоа е пара која се појавува за кратко време па исчезнува. Наместо да велите, ако сака Господ да бидеме живи, ќе направиме тоа и тоа, а сега се фалите со вашата гордост. Секоја таква фалба е лукава. И така, греф е за оној кој знае да прави добро, а не го прави. За лажливото богатство, трпеливост према браќата, за лесномисленото колнење, за мокта на молитвата и љубовта спрема грешникот. Елате сега вие, богатите, плачете и ридајте за страшните маки што идат на вас. Богатството ваше изгни, а алиштата ваши молци ги изгризаа. Златото ваше и среброто ви заарѓа, и иргјата ќе биде сведоштво против вас. Ете платата што сте ја задржале од работниците, кои работеа на вашите ниви и извиците на жетварите, дојдоа душите на Господа Саваот. Се веселевте на земјата, се насладувавте и ги подхранивте вашите срца како за ден на клање. Осудивте, убивте праведник и тој не се бранеше. Бидете трпеливи, браќа мои, до доаѓањето на Господа.